Мислам дека кај нас се создава погрешна перцепција дека сега е клучно да го решиме спорот или нема друга опција и се создава некоја фама на фаталност, наместо да се фокусираме на внатрешните реформи паралелно со процесот на договарање и преговарање со Грција. Мислам дека тоа е многу погрешно затоа што многу рано во самиот процес на преговори ние самите себе се ставаме веќе во подредена ситуација и на некој начин не се фокусираме на она што треба да го направиме. Секако дека е важно да го решиме спорот со Грција, секако е дека е важно да добиеме датум за преговори, меѓутоа видовме на последниот совет дека решавањето на спорот со името нема по автоматизам да ни обезбеди датум за преговори. Она што е клучно во моментов е да се фокусираме на внатрешните реформи, кои што во последните неколку години беа целосно запоставени, паралелно со процесот на решавање на спорот со Грција, доколку сакаме да имаме било каква европска перспектива. Се согласувам дека паралелно треба да се одвиваат двата процеси, како на имплементација или забрзување на договорот со Грција, така и внатрешните реформи. Оно што е важно и зашто треба што побрзо да почне на преговори е капацитетот на самите политички елити, но и на граѓаните во оваа земја, да спроведат и да избуткаат реформи за нивно добро. Во таа смисла не се согласувам дека ние тоа самите може, да, треба да го направиме, и тоа тврдам дека не можеме да го направиме. Со оглед на тоа што три декади се обидуваме да го направиме истото, и очигледно е дека на ниво на политичка култура, на ниво на систем, на ниво на интегритет на политичките елити, ние го немаме, нити успеавме да го развиеме низ овие три декади по самостојувањето, тој капацитет.